Иако беше планирано на почетокот на јануари, економските и медицинските директори во клиничкиот центар во Скопје ќе се укинат по изборите. Ова го потврдија премиерот Ковачевски и министерот за здравство Меджити, кои поаснија дека сите процедури се веќе започнати и веруваат дека до јуни ќе се реши ова прашање. Како што додаде Ковачевски, преку таквата промена ќе се знае одговорноста, обврските и надлежностите во клиничкиот центар. Тој процес сигурно дека некаде после изборите ќе биде реализиран со оглед на тоа дека треба да се направат со одветните реорганизации. Меѓутоа тоа е процес кој што е почнат и кој што ќе заврши, бидејќи да бидеме реални. На 1 километар квадратен 60 директори, 60 организациски директори, 60 управни одбори, нема никаква потреба од тоа. Спојувањето ќе донесе позитивни резултати за клиничкиот центар и на тој начин ќе се подобри состојбата во здравството, смета министерот Меджити. Ова ќе биде реалност негде до крајот на мај или почетокот на јуни. Нормално течат сите процедури, треба да се спојуваат, знаете, 33 управни одбора, 33 медицински, 33 организациони, па тоа што веќе него спомна, тие заеднички служби што ја многу ги сакам, значи 20 милиони евра за губари и вака веќе нема да дозволиме, рековме од првиот ден, веќе здравството да биде во ваква состојба и нашите сите планови се реализираат со конкретната динамика што ја имавме досега. Во однос на договорите на делово здравствениот сектор, проблем поради кој протестираа здравствените работници, министерот Меджити истакна дека веќе подолго време се разговара со Министерството за финансии и додаде дека утре на владина седница ќе го погрене тоа прашање за да се стави крај на ваквата состојба.